Здраво на сите и добродојдовте во ново видео. Ова видео ќе правам еден туторијал, значи овој туторијал ќе биде многу корисен за тие што користат Windows 7. Значи, окей, телефонот. Значи, ќе биде многу корисен за тие што користат Windows 7, така да сега ќе ви покажам, како прво да ви објаснам за што се работи. Знаете ли, кога ќе го уклучите компјутерот, ви се појавува она дека треба да се апдейтне Windowsот. Значи, ви покажува некој апдејт и треба да чекате за да ви се уклучи компјутерот. А во тие апдејти нема сосема ништо, значи само истите апдејти вртат. И од Microsoft е потврдено дека више нема да има апдејти за Windows 7, така да тие за џабе ви го трошат времето и сега ќе ви покажам како да ги тргнете тие апдејти. Значи, се што треба да направите, идете во Start мени, еве како што ви гледате, и сега ќе идете Control Panel. Потоа кога ќе сте уклучени овде, ќе барате кај што ви е Windows Update, кај што ви пишува, мене ми стои овде, но вие може да вас нема да ви стои тука, така да ќе побарате Windows Update и ќе кликнете на него. Потоа, кога ви се отвори ова, мислам, вакво нешто, ќе кликнете овде кај што лево горе, кај што пишува Change Settings. Значи, овде кликате и вас, доколку ви се апдејта Windowsот, ќе ви пишува овде дека ќе ви пишува Install Updates Automatically, значи дека автоматски ви се инсталираат апдејтите. И ако сакате да ги снемате тие апдејти, ќе идете само Never Check for Updates и тоа е тоа, ќе идете ОК. И завршена приказна. Значи, тоа е тоа од овој туторијал, се надам дека ви се допадна и се гледаме во некој наредно видео. А до тогаш, поздрав!